Различни, а заедно. Во едно весело училиште во малото градче Ведрина, учениците од трето оделение се подготвуваа за неделата на различности. Секој од нив требаше да донесе нешто што го претставува него, својата култура, интереси или нешто што го прави посебен. Алекс донесе рачно ткаење од баба му. Наима подготви вкусни ориентални колачиња. Лео носеше тетратка полна со негови цртежи. Иако беше глувонем, неговата уметност зборуваше повеќе од зборови. Елена, која се движеше со количка, раскажа приказна за тоа како нејзината храброст и помогнала да научи да плива. Учениците беа воодушевени едни од други. Тогаш учителката Марија рече: „Различностите не се нешто што треба да не дели, тие се богатство што не обединува.“ Тој ден, децата научија дека токму преку различностите можеме подобро да се разбереме, да се поддржиме и да изградиме поубав свет за сите. Доколку ви се допадна оваа поучена приказна, направете сабскрајб, слободно оставете и лајкче и коментар.